Од годинашното 14-то поред издание на најголемата балканска манифестација посветена на пивото и скарата, Пивофест 2016, не дела точно 17 дена. Градот под Марковите кули, кој веќе 14 години и буквално живее за оваа фешта, ги интензивира подготовките се со цел фестивалот да не загуби ништо од својот квалитет, но и од атрактивноста за да ги привлече очекуваните 350.000 посетители за време на 4 фестивалски дена. Во изминатите 10 дена веќе беа обелоденети музичките имиња кои годинава ќе се погрижат за 24 часовната забава да има висок набој на позитивна енергија и квалитетна забава која ќе се прераскажува барем до наредниот фестивал. Со оглед на тоа што веќе ситно броиме до одржувањето, веќе е утврден и распоредот и тајмингот за настапите на музичките гости. Имено фестивалот годинава ќе го отвори Crossroad Blues Band, Парафаел и Тропико Band, а првата вечер ќе ја затвори романската група со светска популарност Fly Project. Петокот ќе биде резервиран за самостални референти Каролина Гочева, Хари Матахари и Бангладеш. Викендот, кој особено е атрактивен за посетителите од надвор, ќе го започнат Миле Кузмановски, Рада Манойловиќ и Аца Лукас, а додека кулминацијата на фестивалот, неделната вечер, е резервирана за Александра Радовиќ, Дејан Петровиќ Биг Бенд и се разбира за најочекуваните, вечно младите и со многу познати хитови за сите генерации, неповторливите Парни Ваљак. На престојната редовна седница на Советот на општината, која треба да се одржи в четврток, ќе се утврдуваат локациите и цените за паркинг просторите, чиј број годинава ќе изнесува околу 20.000 паркинг места, што според надлежните, согледувајќи ги искуствата од минатите години, ќе бидат доволни за да нема проблем околу сместувањето на возилата кои доаѓаат од другите места. Исто така на седницата ќе се разговара и за должината на работното време на угостителските и трговските објекти за време на 4-дневната фестивалска фешта. Инаку Прилепскиот пивофест со досегашното 13-годишно одржување сосема го оправда своето постоење, особено ако се има предвид економскиот бенефит кој го добива општината, но и тоа што градот Прилеп благодарение на фестивалот високо се етаблираше на туристичката мапа на земјава, но и пошироко.